Вчера се беше церемонија, денес се е политика. Ова е третиот ден од шестдневната посета на папата Францис на Соединетите Американски држави. Откако вчера се сретна со председателот Барак Обама на разговори за социјални вредности што двајцата ги споделуваат, денес тој се наоѓа овде, зад мене, каде илјадници луѓе со часови чека да го видат како влегува во Конгресот, каде во моментов, додека ова го јавуваме, тој се обраќа пред двата дома. Зашто точно ќе разговара папата Францис, тешко е да се каже, но овој револуционерен папа се очекува дека ќе создаде, ќе каже некои работи, а што ќе создадат и налагодни моменти. Например, една од неговите централни теми е непречениот, не е сосема отворен капитализам на Соединетите Американски држави, што се практикува и всушност ширум Западот. Тој смета дека тоа создава платформа за нееднакви примања и секако создава култура каде сиромашните се запоставени. Папата Францис никогаш порано не ги посетил САД. Тој овде се соочува со нација каде посетеноста на католичката црква е во опаљање, што е резултат на скандалите со злоставување и каде долгогодишни религиозни институции еродираат заради се поголемото прифаќање на световниот начин на живот. Па сепак, истражување направено непосредно пред неговото пристигнување покажа дека 78% од католичките американци се радуваат на неговата посета. Во високо симболичен момент, папата ќе се заблагодари на поканата за ручек со законодавците и ќе замине на ручек со бездомници во Вашингтон. Инаку, одовде, папата Францис заминува за Њујорк, каде ќе одржи миса на Ground Zero, каде што беше местото каде што се случија терористичките напади на САД на 11. септември 2001 година, за потоа да замине на обраќање во Генералното собрание на Обединетите нации. Неговата посета завршува во Филаделфија во недела. Лилица Китановска, Гласна Америка на македонски, Вашингтон.